во нашиот план за живот во Македонија, предвидуваме државата да обезбедува 10.000 евра неповратни средства за почеток на собствен бизнис од страна на младите во нашата држава. Тоа значи дека со тие 10.000 евра, тие ќе можат да размислуваат да помогнат и на македонската економија, меѓутоа и да си помогнат и себе си. И не само тоа. Државата ќе формира стартап центри во кои што истиве овие фирми формирани од младите во Македонија, ќе им обезбедуваат бесплатно сместување, бесплатни комуналии, бесплатно сметководство и сите дополнителни помошни услуги кои се битни за стартување на мал бизнис. Дополнително, ќе постои можност да се формираат фирми со само 1 евро почетен капитал. Да не им правиме на младите дополнителен проблем, на оние млади кои немаат капитал, а имаат идеја, да не им правиме дополнителен проблем со кој што ќе ги обесхрабриме да започнат нешто свое.